Продолжуваме со новите видеа за вежбите за ниво B1. На денешното видео ќе имаме вежби за партицип 2. И овие вежби ќе ни бидат поделени во два делови, бидејќи партицип 2 не е податална форма од партицип 1. Ова видео не е поврзано со истоименото предавање за партицип 2 во минато време, поточно првиот и вториот дел. Да видиме зашто станува збор. Значи, партицип формата знаете дека се дели на партицип 1 или партицип презенс во сегашно време и партицип 2 или партицип перфект во минато време. Партицип 2 исто има свои подтипови, бидејќи можеме да го користиме како глагол, како прилог, како придавка и како именка. На денешното видео ќе вежбаме само за партицип 2 во форма на глагол. Останатите делови ќе ни бидат во вториот дел од ова видео. Партицип 2, партицип перфект als Verb, партицип 2 како глагол. Партицип 2 als Perfekt Verb. Партицип 2 како глагол во минато говорно време. Значи, партицип 2 глаголите се користат во различни времења, ќе ги опишеме сите во ова видео. За почеток во перфект. Die Frau hat sie viel Zeit und Geld gekostet. Жената ја чинеше многу време и пари. Ich habe in meiner ganzen Jugend nichts anderes gehört. Во целата моја младост немам ништо друго слушнато. Die beiden sind mit dem Wagen gegen eine Laterne gefahren. Двајцата го оставиле возилото спроти еден фенер. Значи, како се формираат глаголи во партицип 2, знаете дека се формираат со помош на глаголите haben и sein, зависно од тоа дали овие се помошни глаголи и зависно од тоа дали главниот глагол не е глагол кој опишува движење или не. Исто така, зависно е тоа дали главниот глагол е правилен или неправилен, па според тоа се додава на крај буквата T или N. Одиме понатаму. Wir haben deinem Wu seinerzeit geholfen. Ние тогаш му имавме на твојот Wu помогнато. Früher habe ich bei jeder Gelegenheit in Newport gesurft. Порано јас имав во секој случај сурфано во Newport. Im nächsten Moment ist eingeschlafen. Во следниот момент тој заспа. Во овај случај, во оваа реченица, имаме пример каде што имаме делив глагол и се формира во партицип 2 форма. Во тој случај, префиксот гени стои меѓу деливиот дел и главниот дел на глаголот. Wir haben über den Messenger gechattet. Ние имавме преку месенџер разговарано. Milan ist aufgestanden und lehnte jetzt am Fenster. Milan stana i se potpre na prozorecot. Wir sind sozusagen nur ein Stück mit geschwommen. Nije samo malku isplivavme, така да се каже. Одиме понатаму. Wir haben mal in der Kneipe in Hochbach fotografiert. Ние се имавме еднаш во пабот во Хохбах фотографирано. Sie haben richtig verstanden. Ich möchte das Mädchen nach entlang entführen. Вие имавте точно разбрано. Јас би сакал девојчето во Англија да го киднапирам. Sie haben alles zu gewinnen und nichts zu verlieren.
Тие имаат се за да добијат и ништо за да изгубат. Тоа беше за Perfect. Знаете дека Particip 2 може да се користи и во Plusquamperfect или во предминато време. Ќе дадеме исто толкав број на примери, за да видите за што станува збор. Значи, Particip 2 формата, знаете дека во Perfect и Plusquamperfect е скоро иста. Значи, разликата е само во глаголот sein и haben, кои се користат во различно време. Подетално за ова, гледајте го видеото со предавање. Денес правиме само вежба. Es scheint, dass Sie in diesem Schloss Ihr Ende gefunden hatte. Изгледа дека таа во овој замок го пронајде нејзиниот крај. Lange hatte ich dazu gebraucht, herauszubekommen, wer der wirkliche Täter ist. Долго имав потреба да откријам кој е вистинскиот сторител. Ich hatte gerade den Zweitschlüssel von der Bank geholt. Јас сега го добив резервниот клуч од банката. Одиме понатаму. Es hatte gerade jemand eine Tennisstunde begonnen. Некој што туку започна часови по тенис. Ich bin schon zu Schluss gekommen und hatte für heute alles abgesagt. Јас веќе дојдов до заклучок и се за денес откажав. Die Gerichte hatten einmal versagt. Судовите еднаш откажаа. Das war mit Bleistift zu dem Namen geschrieben. Тоа беше со молив до името напишано. Jemand hatte in Rot und Blau mit kräftigen, runden Buchstaben gemalt. Некој беше насликан со црвена и плава боја со задебелени тркалезни букви. Sie hatten gestern Abend zu viel gegessen und ferngesehen. Вие вчера вечер премногу јадевте и гледавте телевизија. Die Polizei hatte doch bereits den Sieg eingefahren. Полицијата веќе ја донесе победата. Der Inspektor war allerdings schon nach Hause gegangen. Инспекторот во секој случај веќе си замина дома. War aus dem Dienst geflogen. Тој летна од службата. Третиот дел во кој се користи Particip 2 формата како глагол е Futur 2 или идно време тип 2. Да видиме примери и за овој случај. Du wirst lange Zeit in Skopje geblieben sein. Ти долго време во Скопје ќе остануваш. Ich werde ein Kind bekommen haben. Јас ке имав добиено дете. Wir werden eine Entscheidung gefunden haben. Ние ке имавме најдено решение. Одиме со следни примери. Wirst du diese Theorie erklärt haben? Ке објаснеше ли ти оваа теорија? Alfred wird Elsa angerufen haben. Alfred ке ја повикаше Елса. Ihr werdet 13 Uhr spazieren gegangen sein. Вие ке пешачевте во 13 часот.
Uste nekoliko primeri. Er wird sie weiter um den See gerudert sein. Toike giveslal ponatamo okolo ezeroto. Wir werden zu Hause ein Lied gesungen haben. Nie doma ke päfme enna pestna. Sie werden im Winterski gefahren sein. Wie ke skiavte vozima. Und после dem Primer за Futur 2, die Titanic wird 1912 gesungen sein. Titanic ke potoneshe vo 1912-ta godina. Particip 2, како пасив глагол. Пасив знаете дека има повеќе форми. Ке ги опишиме сите од нив за некои по неколку реченици, за некои по една. Das Haus wird von meiner Familie gekauft. Куќата се купува од мојата фамилија. Ова ни е пасив во сегашно време. In dem Orchester wird immer Trompete gespielt. Во оркестарот секогаш се свири труба. Die ganze Tafel Schokolade wird aufgegessen. Целата табла чоколадо се јаде. Die Pläne werden von Paul getan. Плановите се прават од страна на Паул. Der Bankautomat wurde wieder beräubt. Банкомато повторно се ограбувал. Ова ни е во претеритум реченицата. Уште една реченица во претеритум. Die nächste Arbeitsstelle wurde schnell gefüllt. Следната работна позиција брзо се полни. Значи, овие реченици се претеритум ново пасив форма. Следен пример ке имаме пасив во перфект. Die Bücher sind von jemand gelesen worden. Книгите се читаа од некој. Es war unerwartet entdeckt worden. Тоа беше неочекувано откриено. Оваа реченица ни е пасив плусквам перфект. Das Wetter wird am Morgen verbessert werden. Времето са бајле ке се подобри. Овде имаме Futur 1 и уште еден пример за Futur 2 во пасив, кој користи Particip 2. Es wird von einem Mann geschrieben worden sein. Тоа ке се напишеше од страна на еден човек. Се надеваме дека до сега е јасно, ќе направиме вежба да видиме дали е вистина така. На овај слайд имаме две реченици, од кои првата е во Particip 2 во минато говорно време, а втората во Particip 2 во предминато време. Particip 2 формата ни е формирана, потребно е само да ги напишете помошните глаголи. Првата реченица, јас ве имав известено што јас имав претрпено. Ich habe euch berichtet, was ich gelitten haben. И втората реченица, откако тој ова го кажа, беше се повторно добро. Nachdem dies gesagt hatte, war alles wieder gut. И уште две вежби, првата за Futur 2, а втората за во пасив, во овој случај перфект пасив. До нова година ние ке летавме кон Австрија. Bis zum Neujahr werden wir nach Österreich geflogen sein.
Братот беше од мене изнервиран. Der Bruder ist von mir genervt worden. Тоа е се и за ова видео. Во следното видео ќе имаме повторно вежби за партицип 2, но во останатите форми, како придавки, прилози и именки. Се гледаме во следното видео.